Земјоделците во Штипско велат дека потешко ќе се снајдат во производството ако не ги добиваат субвенциите. Потенцираат дека им се од голема помош кога приносите ќе потврлат, а најмногу и требале за да ги покријат трошоците за скапите препарати и ѓубрива кои ги користеле во самото производство. Ако не ни покријат ни трошковите, барем ако не друго. Ако нема род житарица, барем тоа ни покрие. Ако не, тоа па ич па, ба никаде. Како оваа година што беше 6 декара, 7 нива, 9 вреќи. Тоа ништо, трошковите што сам ги дадел не ги покривам, тоа е. Како не ни се од помош? Плати ми се орањето, плати ми се средствата за прскање што не се. Дел од горе го покриеме, оно што си го набереме, остане ни гратиста. Нека треба да даеш пари за орање, пари за прскање, пари за тие ни дојде, добро дојде. Експертите порачаат дека субвенциите треба да имаат развојна, не социјална компонента. Средствата да ги користат за промовирање на нови правци во земјоделското производство и модернизација на нивните стопанства. Во Штипско и Карбинско за субвенција аплицираат над 3500 земјоделци.